Два автомобили се судриле кај Никуштак Липково поради чадот од запалена депонија поради што им била намалена видливоста. Возачите не се виделе еден со друг, а понесреќата се здобиле со повреди. Двата автомобили изгореле. Околу 14 часот е пријавено дека на стариот пат Куманово-Скопје во селото Никуштак во близина на депонија се случила сообраќајна несреќа во која учествувале Opel Astra со кумановски регистарски ознаки и Шкода Superb со кумановски регистарски ознаки. ТВ-21 го праша градоначалникот на Липково зошто се дозволува палење на депонијата, а тој одговори. Со депонијата управува комуналното предпријатие, но иако истата ја одржува, има неодговорни лица кои фрлаат отпад до регионалниот пат и го палат истиот. Тоа најчесто се случува во текот на сабота и недела. За сообраќајката која денеска се случи, немам детали бидејќи сум на одмор. Инаку оваа депонија се создаде во 2000-та година. За да се ублажи малку лошиот изглед на депонијата, Општина Липково пред 4 години вети дека ќе изгради ѕид, но тоа ветување ништо до ден денеска.